Повторно отрони на патиштата на крајниот исток. Првиот обилен дожд во овој период од годината како пообичај прави потешкоти и на патните правци и машините и вработените во Македонија пат ги вади на терен. Екипите на Македонија пат цела ног работат на расчистување. Се има помоли одрони, самци, додека имаме еден одрон над рибникот, т.е. на патниот правец Виница Берово, истиот е моментално исчистен. Најкритичен за учесниците во сообраќајот и понатаму останува патниот правец Виница Берово, каде сообраќајот денеска се одвива на една коловозна лента во должина од 10 метри. И покрај санацијата од Македонија пат предупредуваат на особена внимателност, бидејќи опасноста на оваа делница не е помината. Сега дека не се стабилизира, временските услови не се стабилизират, се јавуваат одрони. И затоа апелирам до сите учесници во сообраќајот да внимават при возењето на тој дел на патот, претежно Виница Берово, Кочани Каменица Делчево, од причини што може да дојде до изненада појава на одрони. Обилните дождови освен на патиштата го вклучуваат црвениот аларм и кај реките. Во последните 24 часа во Штип наврнале 34 литри на метар квадратен дожд. Вчера висинскиот стоп на Брегалница изнесува 77 сантиметри со 8 метри кубни проток во секунда. Има покачување за 90 сантима, што значи далеко сме од она критично ниво на река Брегалница, што мислам дека над 2,5 метра веќе може да се зборува за критично за излевање. Врнежите од дожд се очекува да траат до крајот на утрешниот ден, а веќе од понеделник се очекува постабилно време со краткотрајни сончеви периоди.